Живееме во време на навреди, етикетирања, дисквалификација на различните аргументи при говорот на омраза. Секојдневно во медиумите имаме вести со запалива реторика со говор на омраза во Република Македонија. Оние, кои што го немаат половина од нашето знаење, се над нас и наредуваат, ни ги потиснуваат идеалите. А ние повторуваме тони пијако ни гори под нозе. И точно е, ни гори. Не ни останува ништо друго освен да станеме клонови на идиотизмот и свечено да ја погребеме демократијата во државата. Во 21 век, во нашата мултиетничка Македонија, живеат македонци и албанци, муслимани и христијани, млади и стари. Криминалитетот и говорот на омраза се поими во правото кои одат во исти правец и имаат иста цел. Првичната замисла на овој говор ми беше да ги искажам моите ставови, да мапирам конкретни решенија, како да ги разбереме останатите поинакви од нас, а при тоа да не ги навредиме. Меѓутоа, овие групи на луѓе не се сакаат, или да се изразам погрубо, се мразат. Ако ги прашате зошто, поголемиот дел од нив немаат одговор. Или за да не се одвојуваме од мнозинството. Навистина, не можеме сите да се сакаме. Но можеме да прекинеме со ширењето на говорот на омраза. Но не, тоа нам не ни одговара. Подобро е да шириме говор на омраза, да напредуваме, да деградираме. Сознанието за доброто и лошото, децата најправин и најмногу ги дознаваат во своите семејства. Децата од мале нозе ги учат да мразат определена категорија на луѓе. Дори ги заплашуваат. Биди мирен, инаку ќе дојде циганот да те земе. Која е потребата мало дете да се заплашува со човек кој што има теметен на кожата? Или поради тоа што неговите родители не пронашле подобар начин како да го воспитаат? До кога ромите ќе бидат асоциација за нешто лошо? Ромите живеат на маргините во општество, на места каде што се врши најголемото насилство пропратено со говорот на омраза. И не само ромите. Најголемата омраза која што се шири во нашата мултиетничка и мултикултурна татковина е омразата помеѓу македонецот и албанецот. Ах, тие клети шиптари, сакаат државата да ни ја земат. Јазикот ни ве да го зборуваме. Најжалосно е тоа што некои луѓе веруваат дека туку така се зема идентитетот на една држава. Еден ден да паднате муслиманка затоа што носела шамија. Друг ден 17 годишен македонец нападнат затоа што каур бил. Половина тоа кои што го слушнале ниту знаат што значи каур, но оправдано е, не ја унашите. До кога ги се мразиме да се делиме на ваши и наши, зарем така се храни нашата душа? Често како одговор го добивам, тие во минатото убиле наши луѓе. Да, точно е. Во минатото убиле наши луѓе, меѓутоа убиле и мирни луѓе. И тие човечки животи никогаш нема да може да се надоместат. Ако што рекол Ајнштајн, целта ги оправдува средствата, меѓутоа ниту една цел не може да биде толку возвишена за да ги оправда нечесните намери. Зарем цел живот ќе живееме во минатото и ќе се одмаздуваме. Сепак, на крајот на денот сите сме луѓе од крв и месо. Денес си македонец, роден во вакво општество, но си можел да бидеш и од друга националност. Ако не можеш да се сакате, научете да се почитувате, а ако не се почитувате, држете се настрана. Говорите на Доналд Трамп, Реджеп Тајип Ердоган, Виктор Орбан, се говори кои што се однесуваат на цели групи на население, означувајќи ги како жртвени јагниња, велики дека некои луѓе се помалку хумани од другите. Слободата на изразување ни представува едно од фундаменталните човекови права на кои што се темели едината во светот. Ова право ни представува развој на неприкосновеността и независноста на секоја човечка индивидуа. Действувањето против сите форми на говор на омраза, како едно од најголемото општествено зло во денешницата, ни представува предизвик да се сруши нискиот и подморен начин за напад и навреда на другиот. Тенка е границата помеѓу слободата на изразување и говорот на омраза, а уште потенка помеѓу говорот и криминалот од омраза. Секој од нас треба да знае до каде се протекла оваа граница, за подоцна да не биде прекасно. Ајде да започнеме со влијание и експанзија на позитивните мисли. Зошто? Затоа што силата на омразата ќе те доведе до самото дно. Благодарам.